вашите ставови кон политичките партии и лидери искажете ги на избори. Ова е референдум. Ние веруваме дека вистинска одлука на 30 септември е да се излезе на референдум и да се гласа за. Ве повикуваме од тука, од Македонија, да верувате и вие заедно со нас да излезете на гласање и да заокружите за. Председателот на нашата партија ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицковски, јасно кажа дека секој од членовите може слободно да искаже својата, значи своето размислување, да гласа како што мисли. Дали ќе некој ќе гласа за, дали ќе некој ќе гласа против, дали некој ќе бойкотира, тоа е право на секој член на ВМРО-ДПМНЕ. Мој личен став можам само да ви кажам во моментов. Јас сум убеден дека Македонија нема да добие никогаш повеќе подобар договор од овој договор што го има. Ние сакаме да го искажеме нашиот единствен став. Тоа е дека како некогашни визионери и сега визионерството го гледаме во тоа што Република Македонија ќе стане членка на НАТО и на Европската Унија. Како и на кој начин? Единствен начин е со прифаќање на договорот, тоа ни беше речено. Денес во Македонија постои формално единство. Единство на македонците, на албанците, на припадниците на другите помали етнички заедници. Единство околу европската идеја. Околу тоа да Македонија стане држава членка на НАТО и да си го отвори патот за членство во Европска Унија. Сите други работи, сите други филозофии кои не сфатиле од единството ни е единствен излез за нас, фактички представуваат обиди да се разбие единството кое е создадено во врска и по основа на ова европска идеја. Тоа е факт и од тоа нема бегање. Ви благодарам.